Октомври ќе започне со невообичаено ниски температури, предвидуваат од УХМР. Веќе во четврток нашето подрачје ќе биде под влијание на продор на постудена воздушна маса од север, ќе дува и засилен северен ветер, имаме пообилни врнежи од дожд, на места се очекува да наврнат и над 30 литри на метар квадратен. Кои температури се очекуваат и можни ли се дури и снежни врнежи на повисоките места? Веќе во четврток ќе имаме температура, дневна температура во интервалот 5 до 12 степени, слична и во петок, со тоа што веќе од петок, па и во деновите од викендот ќе имаме доста пониска утринска температура, се очекува на места да се спушти и до 0 степени. Ќе дува и умерен до засилен северен ветер, а поради овој продор на постудена воздушна маса од север, има услови врнежите на повисоките планини на северозапад, врнежите од дожд да преминуваат во повремен снег. Што велат прогнозите за Берово и Малешевијата? Значи, слична временска состојба и во источниот регион, веќе во среда кон крајот на денот, во текот на ноќта, како и во четврток и во петок, ќе имаме облачно, врнежливо време со врнежи од дожд. До кога студениот бранд ќе има сила? Веќе во сабота ќе имаме стабилизирање на времето, сабота се очекува пониска утринска температура, како и во вториот ден од викендот ќе имаме разведрување со пониска утринска температура, додека дневната ќе биде во постепен пораст. Дневната температура во деновите од викендот во интервал од 10 до 16 степени за источниот регион.